Ние традиционално по нашите меѓусебни релации со собствениците, односно концесионерите на градскиот базен, се договоривме да имаме чунга-лунга парти. Значи, тоа са забавни форми и активности за најмалите дечиња. Ова беше број 1. Игрите се состоја од спретност во вода. Значи, имавме релации кај што дечињата, дувајки ги балоните, ги поклонуваа на најмалите дечиња во градскиот базен. Секој си доби тоа мала награда од чунга-лунга. Џвакам чунга-лунга и уживам. Втората игра беше дел кај што покажа и брзина во изведба на одредени релации, се викаше слалолет. Користевме маркери и топки од со брендот чунга-лунга и секоја од дечињата, совладувајќи и своите содржини, си добија по поклон една, нели, со бренд на чунга-лунга, една топка. Голема благодарност, значи, до чунга-лунга, до АД Мак Промет. Се надеваме дека овие соработки ќе продолжат. Голема благодарност и до дечињата од Break the Floor студиото, значи со нивните прекрасни изведби, јас збогатија ова релација, а ние како стручен тим на Партизан 2012 сме спремни секој пат со игровни форми да го збогатиме забавниот дел на нашата најмала популација.